кога гледате низ кризал стаклата. Ниту дождот, ниту прашината или нечистотијата, ниту отпечатоци од прсти или гребаници, ниту одсија и навечер. Вашите кризал стакла ви даваат совршена визија, совршен поглед. Живејте го животот во јаснотија. За консултација за кризал стаклата, прашајте во Панда Оптик. Мафинка и Ема открија уште едно свое омилено хоби – уметничко лизгање. Тренерот Марина Јовановиќ им овозможи да се обидат и да ја почувствуваат магијата на мразот, а видоа и како изгледа еден тренинг. Денот најпрво започнува со загревање во сала. Таму се загреваат, ги учат чекорите, вртењата и скоковите, кои подоцна ќе ги изведуваат на мраз. Потоа сите лизгачки заедно со Мафинка и Ема, кои беа највозбудени, се подготвуваат. Ги облекуваат лезгалките и право на мразот. Имавме прилика да ја видиме умешноста и уметноста на трите групи кои тренираат уметничко лизгање. Со својата кореографија први ни се представија најмалите. Танцуваа на Jingle Bells. Малите големи лизгачки ги импресионираа и Мафинка и Ема, а ги натераа да посакаат и тие да се усовршат. Најголемата група презентираа специјални фигури. Секоја блескаше на свој начин. За вакви чекори Ема и Мафинка мора многу напорно да вежбаат.
Потребно е многу желба, трпение, посветеност и секојдневни тренинзи. Тие сите вежбаат секој ден, понекогаш дури и 2 пати дневно. Преостанува уште да ги видиме девојките од средната група.
По оваа кореографија време е за рекреативно лизгање. Тука ќе им се приклучат и Мафинка и Ема, кои гледајќи веќе нешто и научија. Вие уживајте во прекрасната гледка, а ние ќе ви откриеме нешто за нашиот и ваш нов омилен спорт. Сигурно ви интересира од кога и каде потекнува овој спорт. Најстарите материјали кои го потврдуваат постоењето на лизгање на мраз потекнуваат од Данска, уште многу одамна. Зборовите лизгање на мраз првпат во својата книга ги употребил Вилијам Фицстивен, кој бил свештеник. Во книгата за Томас Бекет, тој оваа активност ја поврзал со децата кои околу своите зглопови обвивале коски и носеле палки со помош на кои како птици полетувале по мразот. Првите лизгалишта биле за ледените бари и реки. Подготовката на мразот била тешка, па затоа климатските услови одредувале каде лизгањето на мраз може да се развива. Денес уметничкото лизгање е многу популарен спорт, во кој елеганцијата на надпреварувачите и нивните движења го привлекуваат вниманието на публиката. Сепак, уметничкото лизгање е најпопуларно во оние региони каде мразот е природна појава. Првото лизгалиште за уметничко лизгање било изградено во Челси, Лондон во 1876 година. Досега најголемо лизгалиште е изградено во Јапонија, и тоа во 1967 година, а неговата површина изнесува 15.400 метри квадратни. Неколку часовното уживање на мразот не ги премрзна ниту замори Мафинка и Ема. Напротив, тие денот го исполнија со уште една интересна активност, која сигурно ќе стане нивно ново хоби. А кој знае, можеби и идна професија.